Модуларната болница во Кочани е уште еден од низата неуспеси на власта на СДСМ, кажаа денес на пресконференција од локалниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Почнаа со припрема на објектот во времен карактер уште во јуни 2020 година. Во тој период, болните од ковид-19 се збринуваа во постоечките капацитети на болницата, но со ограничен број поради недостаток на простор. Затоа што монтажната модуларна болница на предвидената локација има само тампон, земја, песок и кал после секој дожд. Очигледно е дека властите и овој пат не ги исполнија задачите и обврските кон своите граѓани. Модуларната болница во Кочани е во завршна фаза, реагираа од општината. Градежните работи со кои се врши подготовка на теренот за поставување монтажни модули за ковид-19 во кругот на Општа болница Кочани се во завршна фаза и се одвиваат според предвидената динамика. Општина Кочани ги обезбеди потребните технички услови, односно изработена е платформа со приклучоци за вода и канализација. Монтажната модуларна болница во Кочани е една од 16-те во државава која се гради со одлука на Министерството за здравство. Монтажните модули ќе содржат современа медицинска опрема и апарати и ќе ги подобрат капацитетите и услугите за пациентите од регионот. Стои во реакцијата.